Работната група првично дојде до заклучок дека Министерот за култура нема основа да ги запре работите, но ги охрабруваме сите други институции, доколку имаат такви сознанија или имаат индици за прекршување на постапките и на законските процедури, да постапуваат според нивните надлежности. Работната група препорача, а Министерството ќе достави барање до УНЕСКО за стручно мислење, дали е во склад со стандардите за заштита на градот да се реконструира објектот во таква димензија. Министерството нема ништо против обновувањето и заштитата на културното наследство, вклучувајќи ги тука и верските објекти, но сакаме тоа да се спроведува во законска процедура, почитувајќи ги сите прописи и стандарди и постапки кои се однесуваат на заштитување на објекти со историско значење. И би сакале да подсетиме уште еднаш, да ја подсетиме јавноста, дека слободата на вероисповест е загарантирана со Уставот на Република Македонија, а дека заштитата на културното наследство без оглед на религијата или историскиот период на кој што припаѓа е наш врвен приоритет. Вратите на Министерството за култура се отворени, ги покануваме представниците на граѓанската организација да дојдат и да разговараме за оваа тема. Дали вие сметате дека ваква тема треба да биде прашање на граѓанска расправа или тука само треба да присуди законот? Граѓанска расправа треба да има за сите битни работи, за сите битни работи кои што се важни за јавниот интерес. Заштитата на културното наследство е важна за јавниот интерес. Тоа е наше богатство, богатство на сите граѓани на Република Македонија и секако дека заслужува дебата. Во таа дебата секако дека би сакале да видиме аргументи и да видиме пристапи кои што не потикнуваат верски или етнички тензии.